нудиме стручно образование, тоа е во текстилната струка, и во текстилната струка треба да се запишат три паралелки, и тоа две паралелки на 4-годишно образование и една паралелка на 3-годишно образование. На двете паралелки се во конфекцијски техничар и една уметничко образование, техничар на дизайн на облек. Исто така имаме 4-годишно образование во шумарско дрвопроветувачка струка, и тоа техничар за мебел на интериер, и во градежната геодетска струка градежен техничар. Значи, со овие 6 струки или вкупно 15 профила, го заокружуваме, значи бројот на паралелки во стручното образование во нашето училиште. Како што можевте да видите, дека оваа година навистина ова училиште постигна солидни резултати, тоа го покажа самите ученици преку надпреварите и заедно со своите ментори постигна навистина завидни резултати. Впрочем, имаме и еден ученик кој ќе настапи на кој е во репрезентацијата на математичари до 15 и пол години и ќе настапи на Балканска олимпијада. А меѓутоа мораме да се пофалиме дека и со спортот постигаме солидни резултати. Со одбојкарската екипа бевме шампиони на Македонија, со фудбалската екипа женска исто така бевме шампиони на Македонија, а одбојкарската екипа на нашето училиште освои прво место и ќе учествува на светско првенство во Белград. И имаме 4 паралелки во електротехничка струка, од кои 2 се 4-годишни и 2 се 3-годишни. 4-годишни е компјутерска техника, автоматика и енергетика. Од тие што се 4 години можат да продолжат да студираат, тие што се 3 години не можат да продолжат да студираат, има опција за префрлање во 4-годишно образование. По строгање струка имаме два класа. Едниот е техничар за патен транспорт и техничар за транспорт шпедиција, 4-годишни студии, каде во техничар за патен транспорт поголем акцент се става на регулација на собраќај, контрола на крстосници, регулирање на крстосници, доколку кај техничар за транспорт шпедиција повеќе се става акцент од аспект на организирање на транспорт, регулирање на транспорт и така натаму.